Нов проект, 500 плацеви по 1 евро за метар квадратен ќе се нудат за младите во Штип. Во моментов општината интензивно бара локација каде ќе биде лоцирана новата населба. Намерата е да се обезбеди живеалиште за оние кои имаат намера да градат куќи. Проектот е наменет за одредена категорија на луѓе, главно млади до 35 годишна возраст, независно од тоа дали се во брак или не. Деталите околу овој проект сѐ уште се утврдуваат и засега не е утврдено колкава ќе биде големината на плацевите и под кои услови истите ќе може да се земат. Ова се поединости кои ќе бидат дефинирани во најскоро време, откако прво ќе се утврди локацијата. Најновиот проект на општината најверојатно е во корелација со проектот Купи куќа за млади, кој владата веќе извесен период интензивно го промовира. На младите кои се заинтересирани за овој проект ќе им се нудат две опции. Првата опција предвидува за период од 8 години да се субвенционира 80% од месечниот ануитет, односно месечната рата. Втората опција е да, доколку лицето пак нема средства доволно за учество за да добие стамбен кредит кај банката, тогаш се овозможува 100% покритие на учеството. Се очекува голем интерес на младите во Штип за новата населба, зашто внатрешната миграција покажува континуирана преселба на млади од другите општини кои овде доаѓаат по работа. Сите тие се потенцијални купувачи на плацевите, особено што цената е повеќе од популарна.